Драги гледачи, добар ден. Трилерот Аргентина-Франција со неверојатни заплети, со силен адреналин, со забрзано срце биење беше совршен, незаборавен крај на последната мундијалска ноќ во Катар. Искрено да ви кажам, на крајот од таа фудбалска драма што ни ја приредија фудбалерите на Аргентина и на Франција, кај мене предизвика исполнетост, но помалку и жал, дека светското првенство завршува. Секогаш така сум се чувствувал кога завршувале големите спортски манифестации, она што е вистински предизвик за сите љубители на спортот. Во денешнава последна емисија од серијалот Тоа е фудбалот, гостин е Ѓорги Христов. Добре дојде, Гоце, во емисијата. Задоволство ми е да разговараме на крајот од оваа, би рекол, мундијалска епопеја. Епопеја со епско финале. Така ли го доживеа и ти ова? Благодарам на поканата и наистина ми е пред се драго што после долго време ве гледам и ќе поразговараме со она што е позади нас и на некој начин кажавте дека ова е последна емисија и ја имам најлесната задача. Да имав на почетокот прогнози, иако горе-долу сигурно сите барем малку што сакаат или го пратат фудбалот, дали навивачки, дали не навивачки, посакуваја да Аргентина после 30 и колку 5-6 години биде пак светски првак. Како Агата Кристи да го пишувала сценариото за тоа големо финале, со заплети, расплети, со такви драматични моменти и со двајца главни јунаци, Меси и Ембапе, кои до последниот здив беа во потера по драгоцениот трофеј. Би рекол, 3 полувремиња со неверојатен крај. Тоа е едно богатство што се вели за фудбалската игра и за сите што го сакаат фудбалот. Јас моје прво светско првенство кој паметам 86. Значи Аргентина, Марадона и сигурен сум дека вакво финале немало. Секогаш се тактизира да не се изгуби. Но ова вчера што беше, навистина дава една на некој начин посебна искра дека фудбалот и понатаму останува фудбал. Дека после се она што изминатите години се случува со огромни вложувања, огромни пари, огромни финансиски средства, на некој начин бевме скептици дека фудбалот на некој начин ја нема таа драж. Но после синоќешното финале е навистина, ако јас сум растел мојата генерација со Марадона 86-та, затоа е една од причините што сакав Аргентина и најавав за Аргентина е Меси да ова нова генерација што не го памтат тој магерсник Марадона да го гледа ова сега Меси што го правеше. На некој начин продолжување на тој негов дух. Го паметиш тоа светско првенство од 1986. Има ли сличности во аргентинската репрезентација меѓу тој состав од пред 36 години и овој сегашниот? Заедничко е двајца извонредни лидери, тогаш Марадона, сега Меси. Добро, нормално дека тогаш како 10 годишно дете поинаку го гледав тоа светско првенство, албумот пред мене, без многу информации, телевизија, не сеќам дали беше црно-бело или не знам како сме имале дома. Така да, сега на некој начин многу поразлично го гледам фудбалот. Не бидејќи долги години сум во фудбалот и како фудбалер и сега како човек што работи во фудбалот. И нормално да го гледам многу поразлично. Но едно е слично. Број 10, лева нога, светски првак, Марадона, Меси. Тоа е што фудбалот го прави волшебен. Жал ми е, драги гледачи, што немаме
вистински известувач од Аргентина, кој би ни го пренел денеска тоа лудило што трае од синоќа, таа еуфорија, тој транс во кој што е западната разбирливо Аргентина и заради Меси и заради фудбалот што го сакаат, кој слично како и во Бразил не е спорт, туку е религија. Но затоа мислам дека е добро да видиме како во Париз, во Франција се реакциите по синоќешното финале. Затоа велиме ало Париз, добар ден за Тони Гламчевски. Ало Париз, добар ден за нашиот драг колега Тони Гламчевски. Тони, како е денеска? Тмурно. Добар ден. Малку тажно како времето Фрустрирачки. се затопли на временски план, на климатски план, сепак на спортски план вчера доживеавме малку пораз, што би рекле французите. Богот на фудбалот беше аргентинеца и не треба да заборавиме дека папата и аргентинеци сигурно повеќе се молеше на крајот на надпреварот за аргентинците отколку за французите. Тоа беше четврто финале на Франција, второ загубено, би рекол, по сценариото од 2006 година против Италија во Берлин. Франција го предаде фудбалскиот жезол по изведувањето на пенали. Очигледно, пеналите се проклество за француската фудбалска селекција. Вие ги споменавте тие со Италија. Јас се сеќавам уште на 1980 година во Шпанија против Германија, кога исто 3-3 заврши надпреварот и после изгубија на пенали. Така да пеналите се нешто како што велат овде во Франција се рекоа аргентински рулет за французите. Сепак французите можат само да зажалат за едно. Можат да зажалат дека играе само 15 минути во текот на официјалните 90 минути од надпреварот, а 70 минути ја оставија Аргентина да ја игра својата игра, а тие како да гледае што се случува на теренот. И тука може би најголемиот проблем за француската фудбалска селекција. Тоа што радува Златко е дека Франција покажа дека има навистина млади играчи, млади таленти, тоа го покажува веќе во последниве 40 години и што може да ни послужи и кај нас за пример и за како се гради една спортска политика, бидејќи школите за фудбал, си имал можност да ги видам, син ми не играше фудбал, играше рагби, но исто така и во рагбите се меѓу најдобрите во светот, во фудбалот се меѓу најдобрите, во кошарката, раковетот. Сето тоа се должи на една спортска политика, на создавање на млади кадри. Некои ќе одат да играат само за забава, за спортска разонода, но меѓу нив сигурно се откриваат и големи таленти. Тони, кои се моментите на кои што се осврнуваат фудбалските аналитичари? Какви се прашањата кои денеска му се упатуваат кон Дидие Дешам? Дидие Дешам веќе секој пат селекционерите секој пат се критикува, нешто велат во Франција има 65 милиони жители, има 65 милиони селекционери, можеби помалку бидејќи сите не го гледаат фудбалот. Прашањата се можеби зошто ги остави постарите кои што знаевме дека не беа во некоја физичка форма бидејќи имаше вирус кој што се шеташе во екипата на Франција, зошто не ги пуште помладите уште од почетокот, тие кои што успеа да го направат тој револт на крајот од надпреварот? Тоа е едното од прашање. Другото прашање се поставува нешто како и во Хрватска што се постави досудениот пенал. За французите судијата, полскиот судија беше многу лош како судија. А додека предмалку сега пред да се вклучувам во емисијата, слушав коментари од англиска страна, кои што го изнафалија судијата дека бил одличен во сите моменти, бидејќи избегнал да користи вар техниката. Мислам дека Франција можеби не заслужуваше да победи на ова светско првенство, во тој случај би рекле исто така дека и Аргентина не сакаше не заслужуваше, но според француските коментатори тоа што е најважното е дека можеби аргентинците
те покаже многу поголема волја за да ја однесат титулата на Лионел Меси, а додека французите сигурно дека оваа генерација ќе има можност да се бори за други титули, како што реков дека има навистина е млада и надежна генерација, се поставува прашањето дали Дидие Дешан ќе остане и понатаму како селекционер, тоа ќе го каже во јануари. Тоа мислам и како што рече Дидие Дешан дека можеби повеќе сакаше да изгуба со 3-0 отколку на пенали, но мислам дека подобро што ни изгубија на 3-0, бидејќи тогаш светскиот шампион ќе беше посрамотен како кога беше елиминиран во Кореја, во Јужна Кореја, ако се сеќавате, и во Јапонија. Сенегал. Тони, ти благодарам за јавувањето. Остави трага во нашите емисии. Тоа е фудбалот. Уште еднаш ти благодарам со надеж дека во некоја нова прилика ќе се слушнеме и ќе те побараме околу информациите врзани за францускиот фудбал и за францускиот спорт. Ви благодарам исто и вас, Златко, на целата ваша екипа и поздрав од Франција, бидејќи можеме да се пофалиме меѓу PSG има еден поранешен светски шампион и еден актуелен светски шампион Меси и Мбапе, меѓу најдобрите играчи што ги има во светот играат во Париз, иако француското фудбалско првенство не е толку силно како шпанското, германското или пак италијанското или англиското, ама сепак има квалитетни играчи. Франција произведува добри, квалитетни играчи кои што играат насекаде во Европа, но нема економија кој што ги следи, освен можеби PSG, ама за PSG знаеме дека се наоѓа Катар. Тоа Златко дека види како поздрав и снадевам дека јас мислам дека Аргентина повеќе сакаше победата, бидејќи во Франција фудбалот е популарен, ама не е толку популарен како во Аргентина, каде што аргентинците навистина живеат за фудбалот. Тони, уште еднаш ти благодарам за учеството во нашите емисии. Се ближиме кон крајот на надпреварот, потребен е погодов, нафрлена топка и гол! Секој голем играч има своја прослава, особено кога тикетот е добитен со најголемите коефициенти во Златна копачка. Ало Италија, ало Дженова, тоа е фудбалот, не можеше да мине без учество на нашиот фудбалски великан Горан Пандев. Горан, добар ден! Добар ден до сите. Како ја доживеа големата завршна представа? Отиде ли пехарот во вистински раце? Сигурно беше прекрасно овој месец дена да го гледаме ово светско првенство. Во тој период никој пат се немаше да се одиграно. Стварно имаше одлични надпревари, али финалето беше шлак на тортата. Сигурно прекрасен надпревар со многу возбудување и да ти кажам најискрено среќен сум за Аргентина, за Меси, бидејќи човекот стварно го заслужи овој триумф. Среќен сум за Скалони, бидејќи мој бивши колега од редовите на Лацио. Добро го познавам и стварно Аргентина едноставно ја заслужи ова титула. Јасно, Меси вешто, фантастично ја водеше Аргентина до титулата, но имаше голема поддршка и од своите соиграчи. Кај нив се чувствуваше една нагласена желба да му помогнат да стигне до драгоцениот пехар. Како што кажа, мислам дека во сите имаше една голема енергија, една позитива да го израдуваат едноставно за нив најдобриот играч во светот Меси. Сигурно дека сите го дадоа максимумот, се работи за одлични репрезентативци, за големи играчи, али мислам дека за овој триумф е најзаслужен Скалони, што направи една хомогеност во оваа репрезентација, предварно од најдобриот фудбалер за може да кажем на сите времиња како Меси. Го направи комплетен овој тим, оваа репрезентација и после Копа Америка ево го освои и ова светско првенство. Франција на крај се покажа дека е голем опонент на Аргентина, иако во првите 80 минути речиси беше безлична. Очекуваше ли еден таков развој на настаните во финалето? Да ви кажем наискрено, не очекував дека Аргентина може
толку физички и тактички да одигра перфектно 80 минути. После се случи овој мал шок пат во нивната игра. Сигурно дека репрезентација како Франција, играч како Мапе тоа го искористија, али мислам во целина одигра тактички безпрекорно, физички многу исцрпувачки надпревар, бидејќи видовме во првите 80 минути едноставно не и дадо на французите да се, како да кажем, да се издишат. Да имаш стално по два човека, стално висок пресинг, одбраната безпрекорна, мислам дека одигра за мене најдобри 80 минути на ова светско првенство. Во Италија од неутрален аспект, од неутрален агол се следеа настаните на светското првенство. Можеш ли да ни пренесеш дел од реакциите во јавноста, во италијанската фудбалска јавност денеска? Па да, сигурно дека италијаните жалат што не се на ова светско првенство. Знаеме дека они се исто големи фанатици на фудбалот. Едноставно и како да не сакаат да го гледат ова светско првенство, али сите медиуми, сите новини едноставно се, како да кажем, навивачки се срекни за Аргентина, се срекни за Меси и мислам дека на нив е драго што играч како Меси го освои единствениот пекар што му фалеше во неговата богата фудбалска кариера. Како го виде ти мундијалот? Каков е во твоите очи? Какво е светското првенство? Квалитетот на фудбалот, целиот амбиент што го следеше ова помалку необично светско првенство и во време и на простори кои што практично до вчера беа нефудбалски. Па да, како што каже, малку во други услови, во друг период, али мислам дека беше организирано на највисоко ниво. Стадионите скоро на секој надпревар беа полни. Климатските услови, мислам дека на овие јужноамериканските репрезентации беа во предност, али знаеме дека нивните играчи, скоро сите играчи играт во Европа и мислам дека како целина ова светско првенство беше фантастично. Имаше многу добри надпревари, тактички многу тактика. Едноставно не очекував, мислев дека ќе има многу поотворени надпревари, али видовме едно Мароко како одигра тактички, едноставно и да играше во финалето немаше да биде незаслужено. И мислам дека како целина ова светско првенство е еден голем показател дека сите репрезентации играат квалитетен фудбал и не постојат сигурни фаворити. Имаше ли малку жал што Македонија стигна на чекор до светското првенство, а останува да се надеваме на некоја нова шанса? Па сигурно жалам затоа што во групата ја победивме Германија, во баражот ја победивме Италија. Една репрезентација како една мала држава како нашата што е Македонија. Една репрезентација млада, можам да кажам, нашата бидејќи нашата репрезентација се состои главно од млади играчи со 3-4 поискусни. Мислам, жално беше што не отиде на ова светско првенство. После победите против Германија и Италија не се пласиравме, али не треба да застанеме, треба да веруваме во себе и со макотрпна работа треба да се избориме да учествуваме на едно светско првенство, бидејќи видовме што значи светското првенство за сите репрезентации што беа учесници и за сите навивачи. Горан, ти си тазе во фудбалската пензија. Како ги минуваш овие денови? Се чувствуваш ли поинаку одошто во изминатите години практично цел живот? Дали за време на преносите од време на време ќе шутнеш некоја топка? Па сигурно малку чудно, бидејќи веќе 4-5 месеци сум надвор од фудбал, од професионалниот фудбал. Сигурно не е едноставно, али сега имам многу повеќе време за мојата фамилија, за моите деца. Едноставно сум исполнет со нив. Сигурно кога ги гледаш вакви надпревари, адреналинот, енергијата се доаѓа на највисоко ниво, али тоа е. Јас
среќен тоа што го направи во мојата 20 годишна кариера и сум му благодарен на Господ што ми ги исполни и моите соништа. И ние сме ти благодарни за се што даде во фудбалот, благодарни што одвои време да учествуваш во нашата емисија. Тебе и на твоето семејство ви посакувам се најдобро. Уште еднаш благодарност. Светското првенство го се во твоите очи. Каква оценка би му дал на ова светско првенство од 1 до 5, например? Генерално, ако правиме муавет само за фудбалската игра, 5. Ако правиме муавет за се она што се случуваше пред и за време на светското првенство, а и денес, мислам дека тројка е премногу. Зошто? Прво ќе се надополнам за самото финале. Зошто Аргентина е заслужено светски првак. Бидејќи по мене го има најдобриот селектор. Скалони покажа во сите овие 7 надпревари, иако по мене можеби звучи чудно, но Аргентина на првиот надпревар, кога го изгуби против Саудитска Арабија, го одигра најдоброто по време, првото по време. Да не забораваме. 1 гол, 3 поништени, офсайд, вар. Но уште тогаш се виде дека знаат што сакат. Не случајно тие дојдоа како победници на Копа Америка, ако не се гевам од прошла година. Она што Меси направи, Скалони направи една хемија со Меси што не успеа на негови претходници. Многу поголеми имиња од самиот Скалони. Да не забораваме дека Скалони има и играно со Меси, кога овој завршуваше, овој почнуваше. Така да не се навратам на вчерашното финале. Никој не очекуваше дека Ди Марија ќе почне надпреварот, а најмалку дека ќе игра по лева страна. Да, токму дали тоа беше изненадувањето за Дешам. Почеток со Ди Марија, почеток со една поофанзивна постава на Аргентина во однос на претходните надпревари. Точно, пред се само довербата кај аргентинците беше на старт многу повисока од Франција. Франција како актуелен светски првак, да не заборавиме, се протна со Англија. Англија играше многу подобро, многу поофанзивно, повеќе шанси направи, но фудбалот е таков како што имаме милион случаи кога подобриот не победува. Франција и во полуфиналето не блескаше. Франција незапамтливо за едно финале на актуелен светски првак до 80 минута да не шутни на гол. Не во рамките на голот. Така да, од многу аспекти, Аргентина и Скалони, заедно со Меси, го направи тоа што кажав. Сите ние љубители, без разлика дали си француз вчера или аргентинец, ако навиваш како за прав фудбал, ќе сакаш да... Сега, уште малку околу Ди Марија. Дали беше очекувано уште во 60-та минута да го извади Ди Марија, Скалони, и на некој начин малку да се поремети играта? Зошто, сега, ова е хипотетички, не знаеме што се случувало, можеби Ди Марија побарал измена, можеби знаеме дека беше долго време повреден, не е во топ физичка кондиција. Меѓутоа, имаше ли причина, ако не се овие работи, да го вади Ди Марија во моменти кога Аргентина ги држи конците на играта во своји раце? Ди Марија врзуваше добар дел од одбраната на Франција. Сигурно се сменија нештата по неговото излегување. Сигурно дека тоа уште многу време ќе се анализира. Но Ди Марија беше повреден, реков, беше изненадување дали ќе почне финалето. Ние не знаеме, ние само шпекулираме. Вие кажавте добро, штета што ние немавме од тука ние представник да ни долови атмосферата, што се случува таму, како се случува.
Се што читаме јас секогаш викам рамно на шпекулации. Во денешно време обкружени сме со милиони информации, тука останува на нас да одлучиме на што веруваме. Од друга страна 2-0. Контролирање на игра. Противникот далеку од противничкиот гол и фудбалски нормално е да се вади напаѓач. Или е Меси или Ди Марија, Алварес. Од сите тројцата нормално беше да Ди Марија кој беше од... Но ќе има милион прашања, но ја само кратко ќе ви кажам. Сите ние што мислиме дека Скалони не требаше да го извади, разликата е што јас се викам Георги, вие сте Златко, а тој е Скалони и тој е светски првак. Значи ние да бев јас или вие ќе направиме сосема друго и не баше да видиме светски прваци. Но тој истото вреди да се напомени она што Дешам го направи. Да, од 40 минута направи две замени што е несвојствено за еден таков надпревар, несвојствено за фудбалери од тој калибар. И да го вади најдобриот играч во историјата на француската репрезентација, но и тоа се испостави како многу правилен и паметен потек, без разлика кој да се работи, бидејќи мислам дека Дешам со таа измена допринесе да имаме такво епско финале. Јас мислам дека ако не ја направеше таа двојна измена, дека Аргентина ќе даеше трет гол и веќе надпреварот ќе беше завршен и ние немаше денес да разговараме со тој жар, со тој мерак, со тие впечатоци што вчера. Колку Скалони допринесе и Дешам со таа измена ни го продолжи уживањето за уште 2 часа. Пресликан беше овој надпревар од дуелот од четвртфиналето меѓу Аргентина и Холандија. Издиша во истиот момент кога го примија аргентинците, кога го примија првиот гол. Не знам дали Отаменди мораше да на таков начин да се обиде да го задржи противничкиот фудбалер, кога веќе мислам дека топката малку му бегаше прашање дали ќе постигнеше гол, а беше јасно дека со првиот контакт Марчињак ќе суди пенал. Многу е тешко, без разлика, само луѓе што играле може да го разберат ова што сакам сега да го кажам. Многу е тешко 90 минути да се игра во исто темпо. Не постои играч, не постои екипа што мора да се случи пат на концентрација, грешка. Сега, прашање е дали противникот ќе искористи, нема да искористи. Милион грешки се прават. И вчера, за вториот гол, виновен е Меси. Да, но тоа се случува на центар, па потоа, така да, но она што го видовме за вториот гол е акција од учебниците. Да, тоа е еден од најубавите голови на ова светско првенство, тоа е... Да, иако за мене вчерашниот голот за трето место, Хрватска Мароко, кога хрватите изиграа Слободњак и она што го спомнавте, тој надпревар Аргентина со Холандија, холандјаните стои која минута беше да одиграат така, кога сите очекуваат да шутират, а да се одигра таква тоа беше уште една ми се чини грешка на аргентинците што играч кој што е свртен со грб кон голот да се направи фаул кога веќе стечат последните секунди од надпреварот. И во тој случај е Отаменди, да не заборавиме Отаменди е во длабоко влезен во таа четврта деценија, значи негово му беше последен и нормални се грешки, но очигледно дека Отаменди игра сега далеку подобро него пред 5 години кога беше еден меѓу главните играчи во Англија. Така да два пати во право сте, Отаменди прави круцијални грешки, каде што одбрамените играчи и голманите секогаш се хендикепирани бидејќи нивните грешки 10 пати повеќе се гледаат и имат последици. Но на крајот се заборава, се памти само тој што ќе освои. Аргентина отиде на светско првенство не со фудбалери, со воини. Практично отидоа да влезат во битка
може би и поради факторот Меси, меѓутоа тоа е една карактеристика на аргентинците, физички добро подготвени, борбени до максимум и ми се чини дека тоа е и покрај Меси клучниот момент што ни стигнаа до титулата. Од надпревар на надпревар по пепелта од која се кренаа после Саудиска Арабија играа се подобро за круна да бидат тие 80 минути, првите 80 минути во финалето, за на крај да покажат уште една ментална сила со изведувањето на пеналите и против Холандија и против Франција. Видете, како овој мондијал Аргентина што немаше големи звезди што играат во големи клубови, никош не било така. Ако се сеќаваме пред 4 години, пред 8, какви не имиња, какви не клубови, сега и Месин не можеме да кажеме дека игра во топ. Дека е истиот. И дека игра во топ клуб. Меѓутоа се надмина себе си, мислам сега на овие години излече 100% од себе. Костурот се Последните играчи сокови. од Брайтон, од Астон Вила, од Севилја, од Удинезе, значи ни малку близко до топ клубовите во Европа. Не викам во светот, бидејќи знаеме кај е сконцентриран. Така да, Скалони направи феноменална работа, пред се што го натера Меси да сака да освои. Ако Меси сака ти цела екипа. Скалони направи еден многу добар стручен штаб. Покрај себе Аймар, Самуел Валтер и четвртиот во моментот не ми текнува. Значи направи екипа на играчи поранешни, секој што играл по различен дел на теренот, нешто слично што го направи и Далич. Со Олич, Чорлука и Манџукич. Ниту Далич, ниту Скалони не се фудбалски на нивно ниво, но нивната големина покажува дека тој не се плаши да побара помош од поголеми, условно кажено, имиња, бидејќи ова сега тие што го прават нема врска со фудбалската кариера, но тоа е доблес на тие двајца стручњаци, иако со условно кажано помали имиња, помали фудбалска кариера, направиле менаџерски способности што ги имаат да направат таков стручен штаб да пред се репрезентацијата доби бенефит и самите селектори. Се знае дека Манџукич никогаш нема да биде пред селекторот или обратно, но Хрватска направи нешто што никој не може да го направи, поготово од Балканот, земја со 3-4 милиони. Така, и секоја чест за Хрватска. Така да не е случајно на 3 светски првенства се во полуфинале. За нив двајцата и за Скалони и Далич покажуваат дека се не случајно меѓу 3 селектори во светот. Бидејќи било кој друг, а кај нас поготово се случува така да секој од некого се плаши. Место секој од секого да научи нешто, да земи, се знае. Се сега се припишува на селекторот на Хрватска. Се припишува на селекторот на Аргентина. Овие се само штрафови, битни, невидливи, но многу важни. Меси сега пополни таа празнина што беше во неговата кариера, ја пополни со трофеот кој што му недостасуваше. Сега веќе има аргумент во сите дискусии околу тоа кој е најголемиот во историјата на фудбалот. Дали Пеле, дали Марадона, дали Меси. Видете, јас мислам дека колку денес Меси да е среќен, да направи цела нација, кај него, дај Боже да грешам, но
ќе остане една горка. После она што вчера го видовме на доделувањето на толку посакуваниот трофеј на аргентинците да пред се ФИФА дозволи, заедно со организаторот, да го облечат со таа, не знам, мантија, мислам дека Добро, не можеше веројатно да влијае, сметаше дека е тоа по некаков протокол. Златко, вие знаете добро, сте били учесници на 5 светски првенства, а и сите ние памтиме дека на ние на доделување никаде не се случило такво нешто да некој обележен на земјата учесник биде на доделување на... Иако денес Сабајле има секакви шпекулации дека тоа било договорено, дека за време на ПСЖ истиот газа, собственик, мислам дека тоа е моје мислење дека не е вистина, дека на некој начин Меси беше вчера наместен. И тоа сега е се во уфорија и дека аргентинците никогаш тоа нема да го заборават и ради само тој подек што не по негова вина дека Марадона ќе биде пред Меси. Тоа е мое лично мислење, а тоа беше направено со човекот што ја води целата фудбалска светска федерација. Ја би рекол дека светот доби свето тројство. Пеле, Марадона, Меси. Тешко е да се компарираат од тројца од различни фудбалски времиња, како да се компарираат Мерцедеси од 50-ти, од 70-ти и од 2022 година. Мислам дека подеднакво тројцата се на врвот и мислам дека веќе не треба да се прави дискусија кој е подобри, што е сите тројца имаат оставено таква длабока трага во светот на фудбалот, што е сега веќе е неблагодарно да се прават компарации. Да, неблагодарно е да се споредува нешто фудбалот пред 50-60 години или пред 30 или сега. А во секој случај тие тројца да се фудбалски богови. Иако јас лично мислам, сум пораснал во ерата на Марадона, но мислам дека од сите тие Меси остави најдолг континуитет. Значи 15-20 години игра дечкото на врво ниво, што не беше случај со Марадона и со Пеле, поготово со Марадона ради неговите пороци, но неблагодарно е. Не може ништо да се споредува денес со вчера, исто како што не може да се споредува дека ова е најдобро светско првенство до сега, така беше и во Русија, така беше и во Да. Јужна Америка, секое првенство и нормално е. Не може денешниот мобилен телефон да биде полошо тоа пред 4 години или телевизорот или студиото сега каде што сме. Тоа е нормална работа. Иако кога ме прашавте околу оценка зошто викам тројка. Ако домаќин е Катар, ако е кандидат Катар или Англија, на старт кога беше дадено учеството на Катар, сите фудбалски љубители на фудбалот со скептицизам го примат. Знаеме зошто е, како е. Видовме на полупрвенство полупразни стадиони. ФИФА многу добро тоа го изменаџира. Кога веќе имаше негативни реакции, ФИФА на сред првенство почна да ги кани сите тие фудбалски величини во ложите, што тоа никогаш не било пред тоа, така да на некој начин да ја избалансира таа медиумско внимание да се балансира. И од таа причина е бројката број 3. Да, за мене исто несватливо е вчера на едно финале на светско првенство стадионот после по времето 56-та минута трибините да се наполнат. 11 минути ложата беше празна. Тоа е за мене неприфатливо и тие се некои работи што исто така. Да, Катар е земја која што не е спортска земја. Јас тука Катар, нормално, Катар е моќна, е богата и ако во днешно време нешто не се може со многу пари,
се може со екстра многу пари. Так. За мене е несфатливо FIFA. Да, една убава димензија имаше што секој можеше да ги гледа сите надпревари во Катар, што на мал простор направени стадионите за непол час можеш од еден на друг стадион, тоа е нема да се повтори. Веќе нема да се Да, повтори. и FIFA, Инфантино тоа гледаше да, нешто. мислам дури не направи едно по време да гледа кога беше третото коло, ако се сеќавате. Едно по време гледаше една утакмица, второто по време гледаше За да стигаше на секој надпревар. Да. Него се сменили на ова светско првенство фудбалската карта. Меѓу оние што не стигна високо, а се очекуваше една Германија, една Шпанија, една Белгија, рано испадна добро Англија, налета на Франција, па се сменили фудбалската карта еден Мароко да дојде да игра во битка за трето место. Па не би рекол, се направи историја, Мароко направи нешто што ние на афричка, арапска држава не го направи, но не е изненадување ако се види каде играат играчите на Мароко. За мене не беше некој изненадување пласман од она што го покажаа. Можеби изненадување беше прерано испаѓање на некои поранешни светски прваци. Но сето тоа влие. Прв пат се игра светско првенство во зима. Во зима. За нас, гледачите, беше феноменално, бидејќи ладно време, зима, јас никош повеќе не сум гледал надпревари на светско првенство за разлика од кога е лето. Така да се си има предности и мани. Така да дека Мароко, нели, полуфиналето кога ги видовме, сите ние присакувавме да биде финале Аргентина и Франција. Навивавме за Хрватска нормално, Мароко, но кој финале ќе беше тоа? Да не бидам погрешно, или она што јас после малото финале, таа гледка, малте некако се почувствував на момент дека гледам Македонска лига. Да, репрезентација што завршува четврта и така протестира на судија кој што 90 минути судеше за Мароко и капак на се на овие скандали што се случува со овие години беше кога председателот на ФИФА го смирува играч на Мароко да не го вреѓа судијата и тоа поминува без никаква казна. Тоа мислам е прецедент невиден за ФИФА, за Светската фудбалска федерација. Да, значи на едно такво мало финале, таква е немил настан, што јас затоа реков, сега фудбал го гледам многу поразлично од што го гледав понатаму. И затоа тие некои работи ситници, и коментираме, и затоа сме совикнат тука да ги споделиме, што не трпи, денешниот фудбал не трпи. Сите гледаме Лига шампиони секоја недела. Знаеме дека и тоа што го не го гледаме, што се случува во тунелите, како УЕФА знае да казни, знае УЕФА и да награди, што се случува со ФИФА. Но ФИФА овој пат мислам дека напълно потврли, играјки некои игри, видите, да суди катарец едно мало финале, беше за мене изненадување. Како одсуди, беше катастрофа. За среќа, вчера имавме судија што го спаси целото судење на целото светско првенство. Со толку вар, со толку камери, со толку грешки направени, мислам дека нема такво светско првенство, но за разлика од вчера, полјакот одсуди неверојатно финале и ни еднаш не побара помош од ВАР. Него му беа потребни 1 до 2 секунди да донеси одлуки невидени. Освен Дешам кој вели немојте ме прашувате, не сакам да го коментирам, не знам на што алудира, не би сакал да го коментирам судењето, можеби понатака опште впечатокот дека Марчињак одлично го одсуди. Феноменално. Да, ме интересира фудбалери што ти оставија впечаток надвор од Меси и Ембапе. Што го одбележаа светското првенство? По мене
напаѓачи Двајцата- во твој домен. Двајцата аргентинци, Депол и Мекалистер, се за мене играчи што играат во мали релативно клубови, што се на некој начин исплива и малиот што го одбраја за најдобар играч, Енцо Фернандес од Бенфика, и тој значи во таа тројка средна, тие тројца позади Меси што на некој начин ја завршија огромната работа до оваа титула. Иако не, и јас исто како напаѓач, секогаш ни се очите вперени во напаѓачите, но мислам дека овие тројца беа на едно високо ниво, несвојствено за играчи што играат реков во мали клубови, условно кажано. Можеме да кажеме дека Бенфика е мал клуб, но и поготово за малиот тек до прва Бенфика ќе види бенефит. А од напаѓачите не би изводил. Иако беше многу ефикасно ова првенство. Најефикасно до сега, Да, се не го знам, да. Не го знам податокот, повеќе, да. 176. Не- Ова, мислам, не дека сум се сигурен тоа. и дали Еден имаш- повеќе во однос на... Дали имаш на- надбревар на- завршен на- 0-0, не се сеќавам, вие можеби. Имаше Да, ама многу во групната фаза. Гоце Христов, знаеме кариерата, се опусот твој и во репрезентацијата и на клубски план, во моментов кои се преокупациите? во моментот јас На работам. фудбалски план. Да, работам исто како тоа што го работам во последните 10 години со млади, работам во фудбалски клуб Парк со дечиња од 6 до 12 годишна возраст, така да она што од секогаш сум го сакал и што еве и понатаму уживам да работам, а тоа е со најмладите, најчистите, најстрекните, така да се трудам да моето искуство на некој начин да помогнам на сите тие деца не да станат фудбалери, да станат Луѓе. личности, да станат здрави. Многу пати сум рекол дека нас, на нашето општество, пред се ни треба здрави личности. Најмалку не треба фудбалери. А за да направиме фудбалери, треба да направиме пред се здрави личности. Има ли надеж? Секако дека има. Ние сме фудбалска нација, сме спортска нација. Нормално хендикепирани сме што немаме ни далеку услови како што треба да имаме, но говорам како држава, не говорам како ние како клуб имаме можеби најдобрите услови. Но и затоа се радувам, пак ќе се вратам на почетокот на разговорот, зашто Аргентина сакав да освои. Да се врати фудбалот на земјите сиромашни. Да се врати фудбалот да може секој да тренира. Да се врати да не се дозволи како што сме сведоци сега дека фудбал почнува да играт богатите. Не, еве Аргентина, една држава со огромна сиромаштија, со невидени внатре политички, финансиски проблеми, кои на некој начин покажаа дека фудбалот е пред било кои други предизвици. Така да ние спајаме од таа група на држави, иако не може да се споредува, нели, Македонија и Аргентина, но тоа ме радува и затоа најавав да Аргентина биде светски prvак. Да и гледачи, тука е крајот на завршната емисија од подкастот Тоа е фудбалот. Му благодарам на Ѓорги Христов за учеството во оваа емисија и вам за вниманието со кое што не следевте во изминатиот месец. И благодарам на Златна Копачка за поддршката што ни ја даде за реализација на оваа емисија.
Не смеам да го заборавам Бранко Чупески, кој денеска од здравствени причини не беше во можност да биде дел од емисијата, му посакувам брзо опоравување. Благодарам на комплетниот тим што ја реализираше оваа емисија. Се надевам дека наскоро, можеби во догледно време, ќе имаме можност да се дружиме одново на брановите на социјалните мрежи. Пријатно!